Štovani publikume, a sad demistifikacija na zapadna Evropa. Ne širi meni je anti-islamizacija, već Evropjani od Švicarska odat na referendum za rušenje na minarinja od džamiji, pošto gi plašele, a ovde naši Albanci barat da stane me Švajcarija na Balkanu. Italijanski pedofil, oprostite premijer, se zakani dekak je gi udavi, site pisci i reditelji što pišuvale ili snimale za italijanska mafija. Jao kakav demokratski zahvat. A u Irska najdemokratski je zabranjen abortus. Tok demokratski Francuzi zabranuvat na ženi da nosat burka. A demokrati od Rumunija proteruvat Romi. I oni nas ne učat šta je demokratija, soživot i multikulturno opštestvo. Nad zapadna Evropa ne se rađa sonce na slobodata. Taka, dečkite od Brisel, so iminja Oli, Klen i Javier. Ovo je Javier, a me režije, kako se prezivaš ovoj Javier? Kako? Šekerana. Taka je, Oli, Klen i Javier Šekerana zajedno ni napiše kolumna. Nije od jednoki, rešiv me da vidime što drugo zajedno pravate ovije dvajce. To je da pravat zajedno, dosadni se. Teka je bre ta lustracija. Pogledstvo, im zbađi poslanje na sopaticite, a ovi od kontrabanda me shvatija seriozno i sija bada vo spovedam vo praktika. Lustracija, dečko, lustracija. Što vi rekov, mi vršat pritisok. I što da pravam sega, a da zbađam jaz to poslanje do site premijeri, stvarno. Dragi premijeri, ne, dragi je premnogo, počitujeni premijeri, insistiram da ni dajete datum za pregovore, ma ne insistiram, ti rečat gi napinjam. Čeve, Рен и Солана ми го взема комунјарското место у дневник и ни напиша колумна. Двајцата? Двајцата, ми го взема... А, така е сега модерно, двајцата пишува. Значи вака, почитувани премијери, јас и премијерот на Македонија ве мориме... Абе, не сте вие на бања? Аааа! Доста ми е мори от тебе! Каква бања? Бата ли тоа? Шо правите тука? Аааа! Гостави ме, Авној! Денот на македонската државност! Мислиш Асном? Авној ма! Авној! 29 ноември! Гајце! Ама таму македонската делегација уопшта не присуствуваше. Не лажи ма! По библијата пишува! И Тито даде директива да се создаде социјалистичка федеративна едемска градина! Па апостол Темпо прво дошо кај македонците, после Лазар Конишевски го распаа на крст и воскресна. Црвено јајце, ај среќен празник. Лустрација за транзиција. Што зилат по Чернишевски? Је Црвенковски, он Чернишевски. И шо лупетаме? Ма нови фаци ми треба, свежа крв. Едно име имаме, во душата го носиме. Живот даваме за Македонија! Джени, реков нови фаци, значи нови влекачи, крекачи и останати лелекачи. Шо се замишлял вој бе, Славко Јаневски? А да си го сменам ја името од Бранко у Бланко, ем ќе дам пример дека име не е битно, ем нема да ме мешаат со оној геро. Јам, значи, геостратешка стратегија, како да се имплементираме на власт? Милхаус, ми треба некој постар. Шо бе, мостар?
универе Демос, макретенос. Опа, средношколеца, знаеш шо е Фройд? Залив у Норвежка. А Хив? Валда е бенд него, шо да... Тачно, знаеш шо е Аристотел? Како се пише да? Аристотел. Знаме английски, бе. Аристотел. Рискал... Remote Installation Service, така? Ма нормално. Знание е сила, знание е модиве. И тоа го знам, тоа е проект на владата на... Мухла, бе! Ти си новиот тинтенк на СДС. Тинке-тенк е клик-лак на англиски, така? Дали е подобро да го крстам романот Афион или Опиум? Тој, кој иде? Како прво седам, а како второ ова е слободна територија, а јас сум веќе два дена тука. Ха, по извршените прегледи, утврдив дека Кочорацин бил глув. Да не заборавиме, Кочорацин го убија затоа што повеќе сакаше да пишува за Македонија, отколку за југословенските народи. Во војната ги убиваа, а после ги кодошеа. Мртвите не можеме да ги вратиме, ама кодошите можеме да ги лустрираме. Затоа пишете ги вашите маки на мејлот lustracijazamakedonija@gmail.com. Искодошете, ги кодошите. И зошто мувам со чамец преко езерото? Ја, види ебати, црвениот конј, гаранте на Папандреу. Премиеру, засадете ја нашата иднина. Абе, што тласкаш? И што баваш ти во Грција? И какво ти ова црно семе? Ей, испари! Здраво, зете!